Колиби, пчеларници и дел шумска површина целосно изгореа во пожарот што го зафати Драѓински рит над селото Русиново во Берово. Огнот зафатил дабова и букова шума, изјави Димитар Бошевски, командирот на територијалната противпожарна единица Берово. Како што рече тој во својата изјава, огнот е изгаснат од двете страни со помош на надлежните служби, а во моментот се гаснат и останатите две. Од две страни е целосно изгаснат, од две страни го држиме под контрола. Значи, голема површина зафати, значи тоа е пожарот на село Русиново, местност викана Драѓински рит. Има многу сува вегетација. Значи има сува вегетација, трева, дабова шума, букова шума. Значи, квалитетна шума е тоа. Порано таму биле колиби на местно население. Сега повремено ги користат, пчеларници има, плевни кои што не се користат, сето тоа е обраснато, повеќето од нив изгореа, дел од нив спасивме, пчеларници спасивме, функционални колиби, куќи кај што престојуваат луѓе кога одат во планина, хеликоптерите од АРМ и од МВР дејствуваа вчера, претходно дејствуваа и двата авиони од Дирекцијата за заштита и спасување, кои што помогнаа многу, местното население исто даде свој придонес. Активно бевме вклучени ние, територијалната противпожарна единица, шумско стопанство Малешево, Берово, Равна Река, Пехчево, доброволно друштво Пехчево. Голем труд, меѓутоа се исплатеше. Екипи и денеска се вклучени во гасењето на останатиот дел од пожарот, додаде Бошевски. Потенцираше дека ризичните делови се ставени под контрола, а најбргу што може ќе биде ставен и останатиот дел. Денеска, значи, повторно има екипа од територијалната противпожарна единица и шумско стопанство Малешево, така да останува една, можам да кажам, едниот крај кај што беше малце поризичен, тој е ставен под контрола и очекуваме уште другиот да биде ставен, да биде изолиран и ставен под целосна контрола, така да утре, задутре да биде решен и да биде ликвидиран. Според мене, што е настанат од пат, значи тоа е патен правец таму, стрм пат, и почнува од таму, мислам дека е намерно подметнат. Како што повторно потенцираше командирот на територијалната противпожарна единица Берово Димитар Бошевски, и останатиот дел од пожарот се очекува да биде ставен под контрола, а простор за паника нема. Како што рече тој, ризичните делови се целосно изгаснати.